Вечерас започнува 24-тото издание од меморијалниот турнир во мал фудбал Владко Петров во Штипска чардаклија, а на овогодишното издание учество ќе земат 20 екипи. Вечерва во 21 часот започнува 24-тото издание на меморијалниот турнир во мал фудбал Владко Петров. Турнир кој што од година во година прераснува во сѐ поголем, помасовен, попосетен, посилен и секако поорганизиран. Турнирот ќе биде отворен вечерва од 21 часот со натпревар меѓу Чардаклија и Пилјара Фреш Фруит, во чест на трагично загинатиот Владко Петров во војниот конфликт во 2001 година. Вечерва, значи од вечерва па сѐ до 27 јули, значи секојдневно, гледачите, посетителите на спортскиот центар во Чардаклија ќе можат да проследат натпревари, почнувајќи од 20 часот па сѐ до 11 часот, кога е последниот термин за одигрување на натпреварите. Учество ќе земат 20 екипи кои ќе бидат поделени во четири групи по пет екипи. Вкупно има пријавено оваа година 20 екипи, интересот беше доста голем. Екипите се поделени во четири групи по пет екипи. Големото финале од овој турнир традиционално се одигрува на 2 август, а финалниот меч оваа година ќе стартува во 21 часот и 30 минути. Финалето е традиционално на 2 август во 21:30 часот. Првопласираната екипа оваа година ќе добие 130.000 денари парична награда, а предвидени се награди за најдобар стрелец и најдобар голман. Наградниот фонд оваа година изнесува вкупно 300.000 денари. Првото место изнесува 130.000 денари, второ 70.000 денари, трето 40.000, четврто 10.000 денари. Има секако индивидуални награди за најдобар стрелец, најдобар голман. И се надеваме на фер и коректна игра, сепак ова е меморијален турнир, барем од екипите и покрај наградите да покажат фер и коректна игра. Интересот за овој турнир е голем, па на овогодишното 24-то издание доаѓаат екипи од други градови од Македонија. Имаме екипи од Скопје, имаме од Куманово, Свети Николе, Кавадарци. Вечерва ќе бидат одиграни два натпревари, а од утре па до крајот на групната фаза, секоја вечер ќе се одигруваат по три натпревари. Финалето е закажано за 2 август.